Култот кон Света Параскева или Света Петка многу е раширен меѓу луѓето, посебно во Источна Македонија и меѓу Кочанци. На празнувањето на празникот Петковден, кој што се одбележува на 27 октомври, во овој крај постои една убава традиција која што не се коси со каноните на Православната црква, а тоа е сите оние нововенчани невести заедно со своите свекрви и мајки доаѓаат в црква и го посетуваат храмот, ги палат свеќите од венчавката и упатуваат молитви кон Светата Петка. Луѓето треба да ја почитуваат Света Петка, но не и да веруваат во суеверија поврзани со неа, предупредуваат свештениците. Мораме да забележиме дека и од таквото почитување некогаш знаат луѓето да застранат и во суеверија, нели, кои што, нели, зборуваат, ја сонувале Света Петка како црна жена, која што, нели, апсолутно нема врска, а бидејќи, како што знаеме, светителите кои што ги познава Светата Православна црква по природа се човеколюбиви и до ден денес го молат Бога за нас, а, нели, не се закануваат и не ги уценуваат луѓето и, нели, да бараат не знам какви работи, да се градат цркви или манастири, кои што, нели, доколку некој човек е свет, тој посведочил за љубовта Христова и за љубовта кон човекот, а не на таков начин да се, буквално да речеме, изживува врз луѓето. По повод празникот Света Петка во кочанскиот храм Свети Великомачени Ѓорѓи во Кочани в среда вечер во 16 часот ќе се ослужи празнична богослужба, а в четврток во 7 часот наутро утрена богослужба со света литургија. По повод празникот Света Злата Мегленска пак в петок исто така ќе се служи света литургија.